За една недела, 11 ново заболени од варичела, односно овча сипаница, во Виница. Од денес, општината прогласи епидемија. Споредбено со претходните години, тоа е доста поголем број на заболени од варичела, поради што претпоставуваме дека вирусот на варичела циркулира меѓу населението во епидемиска форма, поради кое нешто и пријавуваме епидемија на општина Виница од овчи сипаници или варичела. Вкупно, заклучно со вчера, се регистрирани 55 случаи на заболени од варичела, главно деца од предшколска и школска возраст. Најголем број од заболените спаѓаат во категоријата на деца од 7 до 14 години, меѓутоа не е евидентирана некоја поврзаност на заболените, на пример, од едно оделение или во една детска установа или од едно училиште. И покрај ова, нивото на внимателност во училиштата е подигнато на највисок степен. Дезинфекција на училиште, значи, редовно секоја недела се врши дезинфекција со дезентал во просторите во кои што учат децата. Се користи сапун за миење на раците, хартија за бришење и така натаму. Значи, се проветруваат просториите на големиот одмор неколку пати во текот на денот и тоа се мерки кои што училиштето може да ги преземе од таа страна. За сега не е утврдено каде е изворот на инфекцијата, што значи дека заболени од варичела се очекуваат и во наредниот период. Добра вест е дека во најголем број случаи болеста се лекува амбулантски. Освен четири случаи евидентирани на почетокот на февруари, кои беа хоспитализирани на инфективното оделение во Штип. За разлика од Виница и некои други градови во државата, случаи на варичела во Штип не е регистриран. Во моментот варичелата кај нас мирува. Значи, сме имале ние периоди кога имало со стотици бројки заболени, меѓутоа сега нема. Од почетокот на оваа нова година имаме само девет случаи пријавени од варичела, два во јануари и седум во февруари. Сепак, внимателност никогаш не е на одмет, па поголема хигиена им се препорачува на сите.